Во ова издание, наглиот раст на цената на бензините, причина за масовни демонстрации и протести во Казахстан. Какво е влијанието на големите сили во кризата што ја бранува ова централноазиска земја? Од промени во светот на криптовалутите до светот на забавата. Земите надворот Кина го чувствуваат последичниот ефект од внатрешните промени во оваа држава. Терапија со уметност го прави животот малку посветов. Ке ви кажам, останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Не сакаме и не работиме за одвојување на Северна Македонија од Албанија на патот кон Европската Унија. Изјави албанскиот претседател Илир Мета, кој е во неколкудневна посета на Северна Македонија. За ова прашање разговарав и со претседателот Стево Пендаровски. Од кабинетот на шефот на државата соопштија дека во однос на аспирациите за членство во Европската Унија, Пендаровски и Мета ја констатирале потребата за деблокирање на процесот и скорешен почеток на пристапните преговори на двете држави. Предвидено е за време на посетата албанскиот претседател да се сретне со лидерите на неголемите политички партии. Одиме понатаму со темата која предводи на светските тикери. Во Казахстан, демонстрации по улиците, гнев од несогласувања со нагловато зголемување на цената на бензинот. Реакција, владата во оваа земја поднесе оставка и е воведена воредна состојба. За најновиот развој што се менува од ден во ден. Председателската палата во најголемиот град во Казахстан, Алмати, беше опожарена за време на протестите на 5 јануари по наглиот раст на цената на бензините. Протестите почнаа во главниот град Нур Султан, а се прошириа во другите поголеми градови по одлуката на владата да го укине ограничувањето за зголемување на цената на бензините од нова година. Тоа предизвика двојно зголемување на цената на бензинот преку ноќ. Председателот Касим Джамар Токаев го разреши премиерот и неговиот кабинет и го отстрани поранешниот председател Нурсултан Назарбеев како лидер на Советот за национална безбедност. Вети и смирување на демонстрациите. Ова е нешто сосема неочекувано. Казахстан беше мощна, стабилна држава на политички и економски план од независноста во 1991 година. Тоа што се случува денес е неочекувано. Според државните медиуми во Казахстан, многумина од демонстрантите кои се собрале пред председателската резиденција пред главната зграда на администрацијата во Алмати носеле палки и штитови. Протестите почнаа на 2 јануари во Джаозен, брзо се прошири. Протестите почнаа во Западен Казахстан, каде жителите се подпираат на гасот повеќе од другите делови во земјата. Но важно е да се напомене дека тука има многу нафтени полиња. Значи, тука граѓаните протестираат поради зголемување на цените на гасот во област каде се вади нафта. Председателот Токаев вети враќање на цените на бензините како што пред нова година и објави двонедална воредна состојба во двата поголеми градови Алмати и главниот град Нур Султан. Наредбата вклучува и полициски час во ноќните часови, ограничено движење по градовите. Председателот објави воредна состојба до 19 јануари. Тоа значи дека навистина смета дека протестите имаат потенцијал да бидат на подолг рок. Репресивните мерки од владата може ќе ги сузбијат на кус рок, но проблематичните прашања на подолг рок ќе биде потешко да се решат. Владата има силни врски со Владимир Путин во Русија и го ограничува пристапот до интернет во некој делови од земјата. А што се смени во Кина и што значи тоа за разните индустрии во светот? Експертите велат дека големите кинески компании за криптовалути како Биткоин и Етериум ќе ги префрват своите сервери во странство. Но тоа не е се. Кинеската влада воведе серија политички промени годинава што ќе се одразат врз разни индустрии во земјата и во светот. Технолошкиот сектор е голем фокус на реформи. Кина ограничи кои податоци компаниите може да ги собираат како дата од корисниците и како тие податоци ќе бидат складирани. Еден ден откако кинескиот закон за заштита на личните податоци стапи во сила на 1 ноември, онлайн гигантот Yahoo најави дека неговите услуги повеќе нема да бидат достапни во Кина, цитирајќи зголемени предизвици поврзани со бизнис и правната клима во државата.
Кина исто така ги повика платформите за социјалните медиуми и електронско купување да не користат софтвери кои го предизвикуваат искушението на корисниците да трошат пари или да користат пари со кои би се нарушил јавниот поредок. Додека некои влади како Ел Салвадор се охрабрени да користат криптовалута, Кина ги направи сите бизнес делки со криптовалута нелегални и предупреди дека трансакции кои доаѓаат надвор од Кина и користат криптовалута ќе бидат сметани дека го кршат законот. Експертите велат дека големите кинески компании за криптовалути како Биткоин и Етериум ќе ги префрлат своите сервери во странство. Во Кина има загриженост дека младите стануваат зависни од видеоигри и со години се обидува да се справи со влијанието на видеоигрите. Сега, регулаторите во оваа земја ставија ограничување за играчите под 18 годишна возраст. На младите играчи им се дозволува да играат само од петок до недела и тоа од 8 до 9 часот на вечер. Одговорни за спроведување на правилото се компаниите за видеоигри, а не родителите. Пошироко во забавувачката индустрија, кинеските власти им наложија на телевизиите да ги отфрлат уметниците кои изразуваат некоректни политички ставови и да ги ограничат хонорарите на звездите. Кина исто така се обидува да ја регулира и културата на обожаватели на познати личности, забранувајќи објавување на листи на популярност и воведува правила за продавање на производи поврзани со славни личности. Еден од резултатите на овие реформи во забавувачката индустрија е што некои филмски работници надвор од Кина ги намалуваат проектите во потенцијално лукративниот кинески пазар. Регулаторите воведоа и бројни закони за доброто на децата, вклучувајќи и забрана за интернет компаниите да рекламираат продукти и услуги кои создаваат зависност меѓу младите. Училиштата сега треба да се воздржат од давање премногу домашна работа на учениците. Центрите за туторство сега мора да бидат регистрирани како непрофитни организации, додека истовремено им е забрането да собираат средства од странски ентитети. За крај на News Flash, за оние што немаат семејство или приходи, празниците може да бидат многу тешки. Пензионери во Лос Анджелес одлучија да направат нешто за да им помогнат на осамените сограѓани. Радост и оптимизам. Ова е нешто што жители на Лос Анджелес со руско потекло сака да го направат преку подароци за бездомните лица. Сани краски. Светли бои како портокалова и жолта им даваат топлина на луѓето. Се надевам дека ќе помогнат овие лица да почувствуваат дека некој се грижи за нив. Можеби нивниот живот ќе се промени. За ова изложба поставена во заслониште за бездомници во Лос Анджелес, локални пензионери направија десетици слики, секој од нив содржи порака од авторот. Миранда, која живее на улица со години, вели дека ја сватила пораката. Ме подсети дека има надеж за нешто подобро, да се чувствувате дека не е се темно и дека постои светлина. Многу често, кога луѓето поминуваат низ травма, доаѓаат во нашата организација. Понекогаш уметноста е единствена терапија која навистина помага. Пензионираната жителка на Лос Анджелес, Людмила Бредицкаја, ја направила ова слика. Таа создава уметност со години. Вели дека терапијата со уметност го прави животот малку посветол за неа и за многу други. Да, не с таким удоволствием с нами разговарувај. Беше прекрасно да зборувам со лицата во заслоништето. Англискиот јазик не ми е многу добар, но успеавме да се разбереме. Им посакав среќа. Бев среќна што може баре малку да им помогнам на бездомниците. Кетрин Джонс, која живее во засолниште, вели дека најмногу се плаши од осаменост. Најголем подарок за неа е да биде обкружена со луѓе. Мојата работа беше афектирана од COVID. Кога сте сама жена и имате хендикеп, навистина е тешко. Уметноста е прекрасна и ме прави сретна. Ова се пораки на надеж и радост за оние кои што се осамени, особено за празниците. Го гледавте News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе информации, гласнаамерика.com. Пријатна вечер, се гледам утре.